Пролетниот ковид бран силно го погодува населението во гостиварското подрачје. Растат бројките на нови случаи и хоспитализирани со потешка клиничка слика. Направивме вкупна статистика за изминатите пет дена, според официјалните податоци од Институтот за јавно здравје. Од понеделник до петок потврдени се вкупно 152 ново заразени лица, додека како оздравени евидентирани се 124. Битката со ковид ја загубиле шест пациенти. Искуството на лекарите вклучени во третманот на болните покажува дека ковидот најчесто удира врз белите дробови и предизвикува тешки воспаленија. Бронхопневмонијата е најчестата компликација што ја регистрираат кај пациентите во Гостивар. Медицинарите постојано ја нагласуваат важноста од почитување на мерките за заштита и бараат повисока свест од сите поединци. Мојот апел да се пазат, да држат дистанца, да носат заштитни, мислам, маски, тие работи и да не се групираат, на пример. Тоа е најбитно, и да не се греваат без потреба. Значи, тоа, значи, ако тие мерки не се препорачуваат, онда све, мислам, нема некој друг ефект. Според податоците од Министерството за здравство, во Гостивар болнички се лекуваат 43 ковид пациенти, а вкупно заразени се 501. Вчера во здравствениот дом започна вакцинацијата против коронавирус за граѓаните над 77 години. Во првата тура пристигнати се 500 дози вакцини и сите термини се пополнети. Имунизацијата се спроведува секој работен ден од 8 до 16 часот.